Она што го викаш ти е дека на 9 години добиваше визуализација дека сакаш да бидеш балерина. За да добиеш таа визуализација на 9 години, што претходи на тој период? Не само балерина, туку да бидам прима балерина. Тоа ми беше сонот и визуализацијата што ја имав како малечка. Мајка ми е балерина. Како знаеш на 9 години што е балерина, а што е прима балерина? Па мајка ми е балерина, тоа го кажувам. Така и некако таа ме запозна со оваа уметност, ме носеше на балетски проби, на представи, ќе ми ставија столче во сала да ги гледам балерините како вежбаат. Ги гледав како се спремаат, шминка, фризура, не знам, круни, преубави костими, пачки. Некако толку тоа ми беше се интересно, таа цела балетска атмосфера, значи не само од страната на публиката, туку и од внатре што се случува. Тоа спремање, не знам, некој има трема, некој нема, како се спремаат пред представа и така натаму. Многу сакав и јас да пробам, многу сакав и јас да бидам дел од тој балетски свет некако. И кога гледав представи од страна, ево од позади сцена, ја гледав главната, секогаш. Не знам, мислам, нормално ги гледав и сите, но секогаш си викав, јас сакам да сум таа што игра сама, што е главна. Не знам, некако имав таква јака желба и не само што викав сакам, туку јас ќе бидам тоа. Јас бев сигурна во тоа. Кога прв пат присуствуваш на балетска представа, се сеќаваш ли? Искрено да кажам не, значи не ни се сеќавам која беше представата. Обично тие големи звезди кажуваат, не знам, родителите ме носеа на Лебедово, па јас се заљубив на Ревокршачка, не ми текнува кој балет беше. Затоа што јас бев константно во театар и сум ги гледала сите балетски представи и во сала и на представа, така да не можам да кажам баш која представа беше, ама некако го засакав балетот. Многу. И сакав да пробам. И на кој начин проба? Како изгледаше пробата, да кажеме? Како изгледаше патот до моментот кај што ти откриваш уствари дека ја препознава желбата за да го правиш тоа и си во ситуација да пробаш да го правиш тоа. Затоа што знам дека не ти е даена, мислам, очигледно даена ти е генетика и структура, но си морала да се потрудиш за тоа. Значи, дали со одредена исхрана, дали со многу вежбање за да стигнеш до идеалната фигура за балерина, да кажеме. Тоа не било така, не изгледало така на 8-9 години. Значи сигурно како и дете дополнително знам дека може би малце и повеќе си имала гурмански апетити. Да, и ден денес сум гурман. Па не, морам да кажам дека јас многу доцна почнав да изгледам на балерина. Мислам, кога бев малечка, бев буцка. Сега да бидем искрени, си бев гурман, сакав да си јадам. Си јадев вечер во 12 макарони, ако не ми се спиеше и сакав да имам малце повеќе време да си гледам телевизија и така, тоа кога бев малечка. Ама си имав желба јас да станам прима балерина и како требаше да стигнам до тоа, уште не бев свесна. Знаеш што би било многу интересно, да имаш слика, например, од таа возраст, имам. кај што јадеш макарони и гледаш документарец за балерини. Да, немам таква слика изгледа. Би било интересно. Тоа би вредело денеска многу, мислам дека. Да. Јас како пробав и реков на мајка ми да ме запише во Луи, во музичкото училиште. Почнав со балет и го памтам првиот концерт што го имавме во МОП. Тогаш мајка ми беше во публика, игравме Одблесок, едно како народно парче, во мекани патики, не бевме уште во шпиц патики, во мекани. И кога излегов прв пат на сцена, тогаш сватив дека јас таму треба да се наоѓам, јас сум за сцена. Светла, музика, публика, сите гледаат во тебе. Толку бев среќна, толку некако ми беше се природно, колку јас немав трема, а ми беше прв пат на сцена, некако бев изненадена од сама себе, што не бев исплашена. Толку ми беше убаво што се реков да, јас ова треба да го правам. И мајка ми тогаш кога дојде позади сцена ми рече, прво мајка ми се расплакала позади во публика кога ме гледала, ми рече во тебе има нешто посебно. Така да таа исто ме мотивираше со тие зборови и се реков не, јас посериозно ќе се фатам за ова. Колку беше критичен тој момент, да кажеме, тоа признание од мајка ти? Многу ми значеше. Многу ми значеше таа потврда од неа, пошто балерина, така професионалец се разбира,
Претпоставам знаеш и дека е искрена, дека не ти го И кажува тоа искрена, за нормално. да се осеќаш. Дефинитивно. И моментот што ми го кажа тоа ни солзи, сватив колку е тоа искрена. И се реков, да, ова јас ќе си го сватам сериозно. Така да си зацртав дека еден ден ќе застанам на еден од во најдобриот театар во Еден од светот. најдобрите театри, театарот Болшој во Москва. А, зошто конкретно тој театар? Зошто, например, да не биде театарот во Париз или во Милано или на некое друго место, Сиднеј? Зошто во Русија, зошто Москва? Значи, Русија од секогаш ме привлекувала на некој чуден начин, уште од кога бев малечка. Значи, јас си гледав документарни филмови за балет цело време кога бев мала и ги гледав руските. Не знам зошто. Јазикот, градот, тие филмови, руските педагози, балерини, така ме привлекува и сакав и јас да сум таму. Гледав како се работи таму, ја гледав дисциплината, колку беа строги, како памтам кога гледав како педагозите знаеа да ги удрат малите балерини, тие што учеа ученичките, да ги штипнат ако нешто не прават како што треба и си викав, и јас сакам така. Си викав, и јас сакам некој да ме удри, да ми каже како треба правилно, онака сакав да сум таму, сакав да сум меѓу нив, меѓу руските балерини. Од секогаш мечтав и од секогаш Русија ме привлекувала. И кога стигнав таму, сватив дека сум на право место. Ми беше толку се чудно познато. Кога стигаш таму? На 14 години. После многу надпревари, значи Патот до Русија води преку Америка. да, бев на доста надпревари и во Хрватска, и во Италија, и во Америка со цел некој да ме примети. Тоа беше. Прво многу беше тешко затоа што ние финансиски ги немавме тие средства за сите патувања, костими, тие работи се бара, спонзорства, многу тешко се наоѓа, мислам, многу беше тешок патот, сега дека си зборам ја звучи се стигнала таму, не беше така. Мислам, стално кажувам. За тоа и кажав на почетокот дека твојата приказна константно се испреплетува таа човечка волја и креативност и имагинација со нека сурова реалност. Да. И цело време се судираат. Да. Цело време некако успеваш да ја Да. совладаш. И нормално без мајка ми немаше тоа да биде, она се трудеше јас секаде да стигнам, да отидам на тој надпревар, за некој да ме примети. И на крај ме канат, одам јас во Америка. Завршувам, се поминува добро во Америка, но ми стига покана од надпреварот Арабеск во Перм, еден од најстарите и најдобрите надпревари во Русија, каде што секогаш сум сакала да одам. Ми стига покана. И тоа беше некако така многу... Како стига таа покана? Па некој ме приметил во Америка, дали на некој видео на YouTube, дали некој таму ме видел. Ме канат од театарот таму, организаторот ме кани да дојдам на тој надпревар. Јас тогаш имав 14 години и бев најмлад надпреварувач. И требаше да се спремат 6 варијации. Варијација е кратка игричка, како да ја објаснам. Кратка игра, варијација, соло варијација. Првиот круг имаше 2, вториот круг имаше уште 2 и третиот уште 2. И сега ние рековме јас ќе спремам 6 варијации, тоа за 14 годишна девојче беше стварно многу. Да поминам еден круг, доволно е, си викавме, може некој ќе ме примети, не беше битно да добијам некоја награда, диплома или слично. Одам таму и ги поминам сите 3 круга, како најмлад надпреварувач, сите се некако воодушевени од мене и ме канат во школата таму. Во Перм. Во Перм. Така и ми почнува патот во Русија. Тоа е онаа школа што викаат куќата на Чайковски? Да. Чайковски театарот, да. Значи, ти добиваш покана, практично тоа е нешто што тоа е една важна скала кон остварување на твојот сон, односно стигање до големата сцена во Болшој. Да. Како изгледаше тој пат до Перм после тоа, затоа што претпоставам тоа е школа која што исто бара финанси, бара голема жртва да се биде таму. Да. Како што кажуваш, самата мајка ти е тука во целиот тој период Да, без неа немаше. Да се бори со сите тие предизвици, да кажеме, кои што те надвиснуваат на некој начин.
Како успевате да стигнете до Перм? Иако сте поканети, нели, значи тоа сепак кошта пари. Многу, значи, не знам сега како ќе ме сватите, ама кога правиме муабет како се најдоа тие средства, значи зборуваме за многу пари, поготово за нас во Македонија, малечка држава, мајка ми со мала плата. Мислам, тоа беше стварно невозможно. Некогаш не знаеме како стигнавме. Мислам, како ми се отвара вратите цело време за јас да стигнам таму, некои чуда се случуваат цело време. Нашата верба беше толку јака, дека јас треба да стигнам до таму, што некако се направи пат некој, се најдоа средства, се најдоа пари, се најде начин за да стигнам таму. Не знам како. Беше тешко, ама ни се отвори пат. Ма пак имавме јака верба. Тоа е. Доаѓате до еден многу символичен момент кај што мајка ти те остава во театарот, во школото, значи ти го опишуваш тој момент како големи железни врати кои што се затвараат. Руски. Да, без никаква комуникација, значи Мгм. и сега мојата перцепција е дека тоа е нешто страшно, да кажам. Значи дека тоа е голема траума, дека сама си, дека си во некој си непозната школа, во непозната далечна земја и така натаму, но ако го поврзам тоа што го кажуваш претходно, дека ти уствари тежнеш години уназад да се најдеш на тоа место, да се најдеш помеѓу тие луѓе, помеѓу тие професори во таа дисциплина, во тој режим. Значи тебе тоа ти е, сам јас кај тебе тоа го приметувам као поголема желба отколку да се најдеш на театарот, на главната сцена на Болшој. На почеток, И, да. и ти се наоѓаш во таа средина. Да. Како изгледаше првиот ден, да кажеме, во Перм за тебе? Па кога стигнавме со мајка ми, да, тој момент кога ни ги затворија вратите, кога сватив дека мајка ми ќе си оди за Македонија, јас останувам сама на 14 години, и тоа не е, мислам, во Перм, во Сибир, не во Москва, не во Санкт Петербург, во Перм, во едно помало градче, во Сибир, сама, без родители, прв пат, ни ја затворија вратата и сватив дека ќе се видиме за некои 6-7 месеци. Никогаш не сум била толку долго далеко од семејството. Ама кога видов каде сум, кога видов леле по школа го гледав јас на интернет и мечтаев да сум тука, сватив дека не ми беше страв. Не си помислав леле како ќе издржам, како јас се двај чекав да се разбудам са бајле и да одам на првиот балетски час. Тоа ми беше руски јазик, тука ќе го научам, толку бев мотивирана, толку кога видов таква дека сите се добри таму. Дека таква некоја здрава конкуренција, дека треба да се борам, бев стварно пресреќна. Значи да, ми недостасуваше семејството на почеток, ама толку нема време да мислам на тоа, толку бев преокупирана јас кон мојата цел, кон мојот сон, стварно ми беше убаво. Ти текнува ли затоа што кога човек ќе се најде, да кажеме, во таква ситуација, има фокусот на детали му е многу голем. Значи она што го памти се, на пример, распоред на предмети во соба, температура во соба, значи сите тие колку тие работи ги памтиш, да кажеме, од твојот прв Се ден. памтам и сегогаш ќе го памтам тоа. Таа малечка собичка во интернатот, во рускиот интернат, топла, затоа што се топлат на газ таму, топло со отворени прозори, некогаш дури седевме. Се сеќавам првиот ден како имаше девојчиња од странство што плачеа по мајките, што не знам, па така некако се запознавме, немој да плачеш, се ќе биде добро, сите ќе бидеме заедно, така некако се запознавме таа една група. Си ја памтам собата, да, си го памтам девојчето со кое живеев. Првиот ден памтам кога отидов на балетскиот час, правевме едно балетско движење, саат и пол. Тоа го памтам. Тоа се вика Батмантанди, основата во балетот, загревање. Едното исто го правевме саат и пол. И јас бев толку среќна. Ни вика, не кара, не така ова, исправи се ова, она. И така некако ми дојде како дежаву, леле, како ова што го гледав, сега сум тука, јес, ми викаат, ме караат, јес. Така бев, значи, пресреќна бев. И на мајка ми раскаже, како мамо, значи, саат и пол едно исто правевме, преубаво беше. Сега научив како се прави правилно и така. Така да најубави спомени ќе имам таму. И пак да треба да се вратам, уште еднаш
пак би го поминала тоа. Имаше ли тежок момент, да кажеме, затоа што мене ми е неверојатно ова што го слушам. Значи, окей, желбата се најдеш таму да проаѓаш кроз сите тие работи, значи ворете да имаш, ворете да е толку голема и да да ги доживуваш очигледно многу поинаку и од другите девојки таму. Она што викаш ти, дури и девојчиња од Русија, од Украина плачат дека се одвоени од семејствата, а се Да. во својата држава, Да, баш. не ти која што си толку далеку. Да. Имаш ли таков момент, да кажем, такви моменти, тешки моменти кај што едноставно си викаш окей, значи еве сум тука, сум ова е све што сакав, но тешко ми е, сепак ми е тешко. Имаше се моменти нормално да, например, разборам со мајка ми да ја кажам, мамо, зошто баш ќе беше убаво ти да си тука или тука да се родев, па тука да се живеевме, да си одев во школа, па дома да си доаѓам, па да ми готвиш нешто, тоа ми фалеше. Например, кога ми беше роден ден, исто знаев да си помислам, па да си бев со семејството, сега баш ќе беше убаво. Ама кратко беше тоа, некако убаво ми беше таму каде што бев. Бев фокусиран на своето, си имав своја цел. Знаев дека јас ќе се видам пак со семејството, дека јас бев зрела за своји години. Да, колку беше најверојатно си била многу свесна за годините кои што си ги имала, затоа што ние спомнавме малце за годините и преснимањето, она што викаш ти дека имаш 14 години тогаш. Реално јас мислам дека имаш искуство на 25 на 30 години човек кој што може на таков начин да ги вреднува работите околу него, едноставно да го цени моментот на многу поразличен начин и да дае таа жртва доброволно во функција на нешто поголемо, да не се осеќа дека губи нешто со тоа што жртвува одреден дел од времето или од пријателите или од семејството, дека вложува во нешто кое што ќе се врати повеќе кратно. Баш така. Колку време се задржа во школата во Перм и како изгледаше првиот твој настап или како изгледаше преминот до Болшој? Во Перм бев само една година. Само една. Само една година. Затоа што имаше имаше тешки моменти, тешки ситуации кога можеби ќе требаше да се вратам дома, затоа што не можевме да го платиме школството и беше по знак прашање дали јас ќе можам да продолжам да се школувам во Русија или ќе требаше да се вратам. Ама пак во мојот живот милион чуда се случуваат и од Москва, од главната академија, една од најдобрите во свет, Болшој балетската академија, ми дава стипендија. Од нигде никаде. И си викам, добро, се одам во Москва. Мислам, градот каде што е Болшој театар. Мојот најголем сон. Сваќам дека стигам уште поблиску до таму каде што сакав. И одам во Москва следната година, се селам од Перм и доаѓам во Болшој балетската академија. Како изгледаше првото влегување? Тоа прв пат влегуваш ствари во театарот? Да, на колку 15-16 години бев кога прв пат влегов таму. Ќе ти го поставам истото прашање. Значи, како изгледаше првиот ден кога влезе во тој театар? Пак си ми беше многу познато, пошто по 100 пати ги гледав документарните филмови од таа академија и се знаев каде треба да одам. И се. Не, многу интересно, ствари, сега ми текна. Сега ми текна кога отидов, како не беше тоа аудиција, туку кога отидов да ме видат само како изгледам летоска, за од септември да почнам таму. И знам дека ми доцнеше летот. Не можев да се најдам со таксистот, нешто се направија милион некои проблеми, не можев да стигнам, а каснам на аудиција, помината аудиција и сваќам дека готово, дека не стигам. И ми се јавуваат и ми кажуваат директорката на школата те чека во сала, не брзај, кога ќе стигнеш, на те нанесве, ќе се облечеш, ќе дојдеш, да. Мислам, моментот што директорката на Болшој балетската академија ме чека во сала, јас да дојдам, си викам, вау, директорката ме чека. Така да некако таков стрес ми беше, тоа си викам готово, ми отиде и шансата и се, закаснив, ќе ми мислат неодговорна, она, ама некако стигнав, се покажав, многу им се допаднав, ми рекоа од септември те чекаме. Како изгледаше? Тоа беше аудиција тогаш? Тоа беше, да, аудиција, јас бев сама, затоа што закаснив, инаку требаше да има повеќе балерини, јас бев сама. Ми кажа да направам неколку движења балетски, не знам, скокни, сврти се, да ме го видат телото, да видат како изгледам, бидејќи за таму тоа се е битно нормално.
долги нозе, долги раце, врат дали имам и се тоа да ме видат како изгледам. А, Колку долги? Значи, тоа е едно од најстрогите, да кажеме, критериуми, мислам дека поставени воопшто во било кој спорт или професија се аплицирани во балетот. Значи да, изгледот е таму нешто што до милиметар е најбитно. битно. Значи кои се пропорциите, да кажеме, што ти требаше ги исполнуваш во моментот кога влезе во БШ. Па балетот пред се е естетика, значи многу е битно како изгледаш. Во балетот е таква професија. Битно е да си складен, да имаш долги екстремитети, раце, нозе, да имаш балетско лице, округло главче, долго вратче, се тоа е многу битно. Сега, во школото правилата беше да си до 50 килограми, еве ако е тоа интересно, во бројке до 50 килограми, затоа што имавме часови по дует, часови партнерство со партнери, каде што не креваа во поддршки и така натаму, и ако си повеќе од 50 килограми, може да си седиш на клупа и само да гледаш, затоа што партнерите исто се млади деца и треба да се внимава на нивните кичми и така натаму, така да требаше да си до 50 килограми и до некаде 173-174, да си превисок исто не е баш. Така Значи, да, има строги дали критериуми. се мерат пред секое влегување? Не пред секое влегување, но имавме на секои 2 месеци мерење. И сега ако Тогу за 2 си месеци, добро, нормален свет може да стварно да варира со може, килажа. да, сега ако си покачил малце ќе ти кажат да симнеш и така. Како ти ја одржуваш, мислам, дали ти е тебе тоа нормална тежина некоја која што природно, да кажеме, генетски ти одговара, или мора сепак да се потрудиш, мора да гладуваш, мора да пазиш на храна? Како тие критериуми, да кажеме, ти ги носиш со своето тело? Па сега веќе не, морам да нели кажав како малечка јас бев буцка, сум си гурман, сакам да си къснам, да си пробам све, да си лапнам и покасно и сватив дека за да стигнам до Русија треба да ослабам 7 килограми. Тоа за дете е доста многу. Така да се ставив на диета, морав, дете бев, ама морав. 7 килограми, окей, многу се, но тоа не било дебело дете, мислам, Да, во нормални стандарди. да, како нормално дете, Збориме обично за дете. балерина 7 Да, килограми, се можда многу, да. Да, јас мислам како обично дете не бев јас дебела да кажам, ама за балет да, имав малце повеќе од колку што треба, затоа што ги гледав нели на интернет, на YouTube ги гледав балерините слабички, си викам ќе морам да ослабам за да стигнам до таму прво. И мислам со храна имам многу приказни експерименти, имав и забегано малце со анорексија, мислам скоро сите балерини поминуваат низ тоа. Анорексија, булимија, некој таков болест. Булимија да, сум немала, ама анорексија да, сум поминала низ тоа и се излечив сама. Како влезе, како мислам, тоа се стига таму со глад, претпоставувам, Да. едноставно телото не ти прима веќе храна. Да, искрено мислам дека прв пат зборувам за ова на овој подкаст. не сум зборувала за Па може да споделиме анорексија. затоа што Може, да. тоа е првото нешто, да кажеме, зборам се за нас обични луѓе што некогаш дошле во контакт со балет. Првиот стереотип, а најверојатно и вистина е дека балерините стварно многу гладуваат и многу се подложни на таков тип на болести како што се анорексија и булимија. Едноставно телото да не им прифаќа храна поради тоа што премногу долго гладуваат. Точно, тоа најчесто се случува во школа. Мислам во театрите веќе не толку, но во школа да, многу често балерините поминуваат низ тоа. Зборам во Русија. Сега тука не, ама во Русија да. Таква не е професијата едноставно затоа што на пример педагозите во Русија знаат да ти кажат, не знам, ти се гледа дека се доручкувала денес и така натаму. Мислам баш се да, брутални. Може да кажат, не знам, стомакот нешто подсобери го денес, малце ти е така. Така да и затоа балерините на пример, од денес не јадам ништо. И така и се случува тоа. Не, со мене како се случи, гледав на YouTube дека балерините се многу слабички, дека јас морам да ослабам за да станам за да отидам во Русија и да ме примат во тоа школа, затоа што со таа килажа што имав, немаше да ме примат, реално. Јас нормално паметната, никого не слушав, ни мајка, ни никој, престанав да јадам, едноставно. Со едно портокалче, со пола портокалче, со не знам што, ослабев многу.
Не знам, нема да јадам месо, нема да јадам сирење, нема да јадам. Се тргнав. Си најде рецепт, Си твоја најдов диета јас, по јас твоја, сама. Да. Никого не слушам, кој ми збори. Престанав да јадам и ослабев толку многу, значи изгледав како скелет. Реално. Зимас како дојдов на распуст во Скопје, се разболев нешто со температура, дали нешто некоја бактерија фатив и не можев да јадам уште толку. И ослабев толку да падна во несвес. Не можев да облечам ни едни панталони, ни едни фармерки и кога сватив дека фармерките ги закопчам, тие ми паѓаат, сватив дека треба нешто да правам, да нешто се направам. случува. Да. И сама реков од утре ќе престанам со овие глупости и ќе си јадам нормално, здраво, умерено, ама нормално. И ќе јадам се. Така да сама некако се излечив. Не знам, не можам ни да замислам, значи за колку строга диета се работи, но и да не си во таа ситуација, ти сеедно мораш да внимаваш на изгледот. Значи, Да. и да не е толку строга, сигурно е 10 пати построга од колку што нормален човек кој што внимава на храна си наметнува на себе си како диета. Да. Како изгледа, да кажем, од кога свати дека нормално сакаш да се храниш, да функционираш, која е твојата исхрана, кој е твојот режим кој што го следиш, да кажеме? Затоа што ти сепак си многу високо ниво на балерина. Па сега ќе кажам прво од кога се излечив од анорексија, кога почнав се да јадам, па сега после почнав и со некои други експерименти. Значи јас цел живот нешто експериментирам со храна. Значи ова се случува во Перм? Да, ова со анорексијата се случува во Перм. Да, затоа што доаѓам, гледам дека сите изгледаат на балерини и си викам, да, нема да јадам тука, ќе јадам помалце. Така да, се случува во Перм. Подоцна кога сватив Знаеш што ми е дека интересно, што на пример во едно такво школа, да кажеме, специјализирано за балет, кај што луѓето знаат дека врската со храната може да е проблематична и е проблематична, Да. неверојатно, со многу луѓе оставаат на тебе, да. на твојот карактер да се соочи, да го научи тоа. Тоа ми е малку интересно, што на пример не даваат еви режим, значи Да, следи тоа не. го ова, како што ги следиш и сите останати вежби, цела програма која што имаме за тебе, еве ти и за исхрана. Да, тоа го тоа не го изоставува. прават. Да. Исто што ме свести, тоа што педагогот во Перм ми рече дека ќе ме вратат дома. Ми рече седни на клупа, нема да вежбаш денес. Ми викам зошто? Затоа што изгледаш, ќе ми паднеш, вика, во сала, не сакам да ми паднеш во несвес. И тука сваќам дека јас нема да можам да вежбам, зашто само сум си го направила ова. И тогаш сватив дека ќе си почнам да јадам нормално. Добро, тоа завршив за тоа, се излечив сама, сватив дека треба да си јадам нормално. После дојде друг експеримент дека јас не треба да јадам месо. Негде сум прочитала, сум видела. Престанав да јадам месо, се чувствував окей, но подоцна сватив дека ја губам силата, дека не можам да скокам, пак нешто ослабнав во еден период. Па немав сила за ништо. Тогаш сватив дека треба да го вратам месо, да го вратив, ми се врати силата. После не знам млечни производи нема да јадам. Па се вратив. Сега Интересно е што кога пробуваш, ти стварно пробуваш од цели категории на значи јас на сум храна. карактер, јас се го кажам не јадам, да ми стои тука пред мене, нема да земам. Значи јас сум ептен карактер. Мислам дека сега сум најзадоволна како се хранам, зашто си јадам се умерено и здраво. Значи свеж овошје, свеж зелен шук, не јадам рафиниран шеќер, само тоа се откажав од бел шеќер, мислам дека нема потреба, има многу поубави здрави варијанти, мед, суво овош и така. Си јадам месо, си јадам риба, јадам се здраво и умерено. Тоа е мојата исхрана сега. 50 килограми се таа некоја граница која што треба да ја држите, претпоставувам? Па тоа во школа. Во школа. Да, во школа. Во театар исто треба нормално да се од прилика толку, ама веќе кога се развиваш, растеш, не е ни во ред да останеш на 50 килограми до крај на кариера. Значи нормално дека ќе качиш малце, ама се тоа да изгледа нормално. Кој е интервалот измеѓу 50 и 60, да кажеме веќе до возрастни балерини кои што Па пак зависи од тежината. За мене до 53
идеално. После? После? Дали си гледала, например, не знам, тие познати балерини кои што се прочуени веќе така Мгм. натаму, не знам, Ана Павлова или Мгм, мгм. кои да се? Значи, кои биле нивните димензии, пропорции кога перформирале? Па искрено не знам. Да, Не знам, не си ама истражувала на да, таков не начин? сум истражувала, не. Само се гледа кога балерината ќе се облече во пачка, во балетски костим, се гледа дали изгледа убаво или не. Тоа е балетската естетика, тоа е тоа. Сега бројките не се толку битни веќе во театар. Во театар никој не те мери, не те става на вага. Битно е во холохопки и во трико и во пачка ти да изгледаш убаво. Тоа си го бара балетот. Што е доста за публиката е извор на големо задоволство која ќе сведочи на таков на таква идеална пропорција и перформанс во исто време, Да. но од твојава страна, значи јас не можам да замислам нешто постресно отколку да се соберат 1000 луѓе и да ме оценуваат како изгледам и како перформирам во исто време. Значи јас не можам поголем стрес да замислам. Како ти се сноси со тоа? Мислам, од кај таа самодоверба да излезеш на таков начин и да го избришеш целиот театар и да перформираш, да кажеме тоа е нешто што си почнала да го учиш во Перм, Да. за после тоа да веќе го развиеш на некој next level. Но Па првиот момент кога излезе на театар, как немаше стрес, да кажеме, повеќе колку што треба, трема. Па, не може секој да е балерина, во тоа е и тежината на оваа професија. Значи, еве јас не размислувам вака. Например, јас имам многу јака психа и не размислувам, например, леле, сега ќе излезам на сцена, сите ќе ме гледаат, што... Не. Мене ми е, леле, едва и чекам да излезам, да ме видат сите. Тоа е мојата психа. И само таква психа, само таков карактер може да успее во оваа професија. Кога излегов прв пат, ќе кажам, во Болшој театар на сцената од моите соништа. Значи, златната сала на Болшој театар на 16 години ми дава да играм едно парче, 6-минутно парче, каде што игра главна балерина. Јас играм на 16 години Аурора, заспаната убавица. И никогаш нема да го заборавам моментот кога излегов на сцена на Болшој театар прв пат. Никаков страв, никаква трема немав. Мислам, едва чекав да излезам и кога излегов, кога видов каде сум, си кам, леле, стигнав јас до тука. Значи, баш кога бев на сцена, тоа си го помислив. Не само каде си, туку и во која улога си, Да, и затоа во што која улога, да, имаш да. таа хиерархија, ако можеш да ми објасниш на развој на балерините, да кажеме, како почнува тоа од ученик, нели, до прима балерина, има неколку нивоа. Како успеваш да се качиш на таа хиерархија толку брзо, да кажем? Па јас, за ова Аурора, што го зборувам сега, тоа се случува кога јас бев прв курс, 16 години, играв на завршниот концерт на Академијата. Академијата секоја година има завршни концерти и сите балерини играат по некој парче, и некој игра во ансамблот, некој игра некоја поглавна улога. И сега оваа улога јас што ја играв, обично ја игра балерина од 18-19 години, која завршува. Ова парче ми го даваат мене на 16 години да го изиграм. Тоа беше чудо. Обично тоа парче го игра возрастна, пак ученичка, ама веќе што е при крај. А јас бев само на почеток на школството и мене ми го доделуваат оваа улога. Тоа беше за мене... Со мајка ми тогаш бевме кога ми напишаа порака, бев на зимски распуст и професорката ми пишува ќе играш во Болшој театар Аурора за крајниот концерт и ќе те спрема директорката на школата. Ние со мајка ми се гледаме. Како, од каде тоа излезе сега? Беше чудо, пак уште едно, во мојот живот. Значи, така, момент што стално ќе, мислам, секогаш ќе го памтам. И моментот кога излегов на сцена, тоа беше најубавиот момент на свет. Не се опишува тоа чувство. Луѓето го приметиле тоа и она што се случува во период кој што следи, ти добиваш договор за работа, усвари ти добиваш покана се приклучиш на ансамблот и да настапуваш заедно со театарот. Мислам, тоа е најверојатно уште едно чудо, затоа што тргнавме од првото чудо на 9 години и цело време чудо после чудо. Само чуда имам. И само чудо се случува, да, и реално се чуда, значи приказната е неверојатна. Значи стварно ова се точно е дека многу лесно звучи,
во моментот кога го раскажуваш, но ова се големи интервали на време, на периоди во кои што се случуваат, во кои што едноставно на моменти сигурно светот оди против тебе, се е против тебе. Имаше моменти. И ти седно продолжуваш да одиш напред. Кога се сеќаваш на момент, да кажеме, кога се било против тебе, како што едноставно што и да направиш не ти оди од рака. Цел живот имаше такви моменти. Не можам да кажам, еве, тој момент беше. Цел живот имав тие некои ups and downs, како на ролер костер цело време. Нешто лошо ќе случи, па нешто преубаво, па нешто лошо, па нешто преубаво. Јас верувам дека сите работи што ми се случиле во животот, едноставно требале да се случат. И ми биле пратени за јас да научам нешто, некоја лекција. Јас станав многу посилен човек, станав човек со карактер заради сите овие животни ситуации. Јас сум голем верник, верувам многу, верувам дека имам помош од горе, дека некој ми го покажува патот, дека некој ми го отвара патот и дека некој ми ги праќа сите овие и убави и неубави ситуации за јас нешто да научам. Сигурна сум во тоа и никогаш не се жалам. Благодарна сум за се што ми се случило. И за неубавите, и за убавите работи. Мислам, пак ќе кажам, да треба пак да го од почеток животов да го изживеам, би го изживеала Ништо од не би почеток. сменила. Ништо не би сменила. Ништо, затоа што се ова ме направи тоа што сум сега. Како се приклучуваш во редовниот состав на Болшој после тоа? Јас таму не почнав со работа, јас добив покана, бев примена во Болшој театарот, ама тогаш се случува уште едно чудо, уште еден интересен момент кога ми звонат од Пермскиот театар, таму каде што во школата каде што учев во Перм на 14 години, ми звонат и ме канат на работа и ми викаат ако дојдеш во нашиот театар, ќе почнеш веднаш со Лебедово езеро, со Дета Одилија, главната улога во Лебедово езеро. Ваква шанса немаше да добијам никаде на тие години, ниту во Болшој театар. Ке се почнев затоа што секоја балерина почнува од ансамбл, солистка и прима балерина. Тоа е еден подолг период. Во Перм ми нудат јас одма да дојдам како прима, да почнам да вежбам главната улога во Лебедово езеро. Колку и ти имаат ли видено негде да настапуваш претходно во таа улога? Па јас не, во таа улога не, никогаш не сум играла. Мене од школа ме викаат они. Јас завршувам, поминува ковид, цела година ковид, јас сум дома, не можам да излезам надвор од Македонија никаде, имаше, сам баш неубава година беше тоа. И после ковидот ме викаат во Перм да почнам јас со Лебедово езеро. Лебедово езеро желба на секоја балерина, мислам, од Дета Одилија. И кога ми го нудат ова, викам јас одам таму. Сваќам дека сакам да почнам кариерата таму, дека ќе направам репертоар на толку мислам на само 19 години. Во никој театар немаше да, во ниеден театар немаше да почнам со такви улоги реално. И решив кариерата да си ја почнам во Перм. И не сгрешив. Пак мислам дека тоа беше најправилното решение што го донесов. Како во една таква представа и во една толку важна улога како што викаш ти, секоја балерина сака да се најде во таа улога на белиот и на црниот лебед истовремено. Колку ти беше комплицирано или тешко да се снајдеш? Затоа што го знаеме филмот, знаеме дека има голема компликација, дека има мешање на многу енергии, на многу емоции во таа улога и човек треба навистина добро да го владе и едниот спектар и другиот спектар за да го манифестира во начин на кој што е наменет уствари. Не знам дали од секогаш била таа улога замислена една балерина да ги перформира двата лебеди или на почетокот биле две, па некако се споиле после? Не, секогаш. Затоа и таа улога ја игра само прима балерината, затоа што покрај тоа што технички една, според мене, и мислам дека секој би се согласил од балерините дека една од најтешките улоги технички, но и емотивно. Затоа што белиот и црниот лебед се со сосема различни улоги, различни карактери. Нежен, бел лебед и лош, огнен, луд, црн. Скроз треба да се смениш. Толку жива во тоа, значи јас многу сакам глума, многу сакам емоции на сцена,
Така да ми беше многу интересно да го работам тоа. Многу беше тешко. Реално, јас имав 19 години кога почнав со улогава и технички и беше тешко. Работев со врвен педагог. Ми доделија врвен педагог кој ме научи навистина многу. Ми беше многу убаво спремањето со неа и Како те спрема за негативна емоција? Мислам, негативна емоција. Како те спрема за искажување на тие темни, да кажеме, чувства, емоции, карактеристики на еден човек? Се, не знам се за другите балерини како име, мене ми дојде некако многу тоа. Мислам, добро, ти си од Македонија, значи може би и природно да ти доаѓа. Значи овдека сме ние лјути на светот од рај, ме разбираш. Нема потреба многу спремање, но да го канализираш на еден естетски начин, така да кажем. Не знам, искрено мене емотивната страна ми беше полесна. Ми беше лесна, реално, зашто јас сакам глума, пак ќе кажам, сакам, емотивна сум вака. Ама еве, не знам, верували или не, јас сум повеќе црн лебед од што сум бел. Например, вака Не верувале. сите ми викаат така. Сите да, затоа што во приватен живот да, повеќе сум можеби бел, но на сцена сум црн. И ми е поинтересно да сум црн. И многу ми е поинтересно да ги играм, да ги глумам тие некако понегативните улоги. Така да емотивно да се спреми оваа улога беше за мене лесно. И интересно, многу интересно. Пак две различни улоги скроз, ама нежната страна ми беше многу потешка. И мене ми беше чудно. За изведба? За изведба, да. Да, не знам. Да го доловам тој нежен карактер. Јас сум таква во приватен живот реално. Полесно ми беше да го доловам црниот на сцена. Не знам зашто. Кога почнува да се развива представата, самата представа во твојата глава? Ако не се лажам, тоа се вика либрето, се викаше приказната. Либретото, да, балетска, да, приказната. Балетската содржината, приказна, содржината. Значи, Да. како и пристапуваш на представата, ме интересира. Значи, дали ја читаш приказната, ја замислуваш во својата глава, ја визуализираш и после тоа ја изведуваш, или имаш некој флоу, да кажеме, кај што едноставно се препушташ, па се усавршуваш на таков начин? Вака сега. За мене исто има така еден интересен момент. Јас кога бев малечка, нели кажав, цело време ја гледав главната балерина. Мислам, имам гледано многу балетски представи од Лебедово езеро Жизел. Сите класики по 100 пати дома, кога сум била малечка. И кога почнав да ги спремам, некако се ми беше толку познато, како да не ги играм прв пат, како не ги пробувам прв пат. Некако се ми беше, дури ја знаев хореографијата, не требаше нешто да ја учам, ја знаев, што 100 пати имав гледано. И сите тие емоции, сите тие пози, што обично балерините многу долго ги вежбаат, мене ми доаѓа природно. Не знам од каде доаѓа тоа, дали од тоа што многу цело време гледав такви видеа, цело време ги гледав тие балети, балерините како ги изведуваат. Јас точно знаев дека кога ќе дојдам во сала, што треба да направам, каква позиција треба да направам, како да се погледам, како да застанам, се ми беше природно. Например, професорката беше спремна да ми објаснува, треба вака да застанеш, треба така, пошто лебедот е доста специфичен. Лебедот, ти си лебед, значи не си човек, стално го објаснувам тоа. Полесно е да глумиш принцеза, грофица, не знам, Аурора и така натаму. Ова е лебед. Лебедот се однесува многу поинаку од обичниот човек, како во водичка, како се гледаш вратчето, како ти е погледот, како се плашиш и се тоа. Се ми дојде природно. Не знам како, не можам да го опишам тоа. Неверојатно. Да, како веќе да ми играно, а прв пат го играм. не знам. Сега, колку ти е битна, битна ти е сигурно многу, но како ја перцепираш, да кажеме, завршувањето на представата и овацијата после тоа од публиката? Каков е тој момент за тебе? Значи не се опишува, не можам да ви го опишам, тоа треба само да се почувствува. Тоа е најубавиот момент, затоа што ти една улога спремаш месец дена, по цел ден си во сала, од 10 до 10 вечер, значи само проби. Доаѓа представата, доаѓа битниот момент и кога ќе дојдат поклоните, крајни, аплаузот, тогаш сваќаш дека се што си поминал во сала вредело. Кој ќе ти донесат свеќе, кој ја гледаш публиката како е, си го направил денот на некој, кога гледаш на смевките во публика, кога гледаш колку се задоволни од тебе, од представата, некако толку мотивира тоа и толку си уморен, значи едва и стоиш веќе на поклон,
Ама едва и чекаш утре да станеш да почнеш нешто друго да пробуваш, за да ги почувствуваш баш тие емоции. 13 премиери викаш. 13. 13, тоа се претпоставам 13 големи овации на крајот од секоја премиера. Да. Има ли некоја која што посебно можеш да ја издвоиш или едноставно крајот ти е малтене, мислам, наградата ти е идентична? Мислите омилен момент од представата или омилена представа? Ќе стигнеме и до омилена представа, значи Аха. да, и тоа ме интересира, но повеќе ме интересира моментално крајот. Значи дури сме кај овации, да се случи момент, да кажеме, да публиката едноставно да не сака да престане со аплауз, да не сака да седне, да не сака да заврши, да заврши ова, таа енергија која што е присутна тогаш. Нема поубаво чувство. Нема поубаво чувство кога ќе ти викне некој браво од душа, значи онака се сваќаш леле. Сите тие 12 сати во сала вределе. Стварно нема поубав момент од тоа за нас уметниците, од аплаузот, од цвеќињата. Затоа викам и тука на нашата публика, дарете цвеќиња на артистите. Викајте браво, не се срамете. Станете од столче, покажете им дека ви се допаднало. Што уствари сеќата. Да. Што уствари они успеале да предизвикаат Да. кај Тоа вас. руската публика и го прави, тоа кај нас треба исто. Да, они го прават тоа и во различни дисциплини. Значи знаат Да. да се израдуваат на туѓиот успех. Да. Затоа што не е само туѓи успех, така и претпоставам израз на тој театар во таков културолошки феномен, да кажеме, затоа што и кај луѓето предизвикува одредено чувство. Таа емоција тие после тоа ја носат дома, ја пренесуваат меѓу своите луѓе и така натаму. За тоа сте заслужни вие. Мене ми е фасцинатно, значи сите тие сати, тоа се сати, сати поминати во тренинг, во изведување на специфични движења, екстремно болни движења и движења кои што се едноставно болката е неминовна во целото тоа спремање. Значи, огромна количина на болка е собрана пред секоја една таква премиера. Да. Колку рано учите да се носите со таа болка и да, ме интересира како разви токава толеранција за болка. Значи, јас секогаш кажувам дека за да успеш во оваа наша професија, треба да ја сакаш 100%, со сето срце, да си спремен на се, на сите жртви, на јака дисциплина, секој ден да стануваш да го правиш истото и да си уморен и да те боли нешто, сепак да стануваш и да го правиш. И јака дисциплина треба за оваа професија, не може секој. Многу често се откажуваат. Знаеш што е разликата? Значи, тоа се фрази, да кажеме, кои што се употребуваат денеска од многу страни, од многу луѓе. Значи, и таа е формулата. Значи, луѓето ја знаат дека е таа формулата. Да. Дека дисциплина треба, дека треба да се издржи, дека треба да се вложи труд и така натаму. Тоа не се нови феномени. Но сите тие работи добиваат на тежина кога ќе каже човек кој што уствари прошол низ тоа. Да. Значи, затоа сметам дека твоето изнесување, значи твоето споделување на истата формула која што сите луѓе ја знаат и дават дополнителна вредност и јачина, едноставно ја бетонира на некој начин. Да. И дава повторна сила, значи од фраза која што е станата клише, значи ја трансформира во како нешто ново, како прв пат да го слушаме дека тоа е така, дека за успех треба дисциплина. Мислам, тоа е буквално како прв пат да го слушам пак. Да. Само затоа што ти си одлучила дека сакаш да го примениш тоа вистински, значи не е лажно, не е ради некој друг, туку ради самата себе си. Целата борба што се одлучува што се случува во тебе се случува постојана борба со самата себе си. Човечкото тело е болката не му е природна состојба. Значи ние правиме све за да се спасиме од таа болка. Точно. Ти ја примаш со расширени раце. Точно. Сите си мислат за балетот дека во розови фустанчиња ние си се вртиме, си скокаме, дека тоа е се многу сладко. Најтешка професија, една од најтешките професии. После рударството, балетот е најтешката професија.
И стварно е тешко. Не ќе ме прашате како. Претпоставав дека ова ќе го кажеш. Значи, има еден факт што можда ќе се надоврза на ова, вика татко му на Петар Илич Чајковски бил инженер по рударство, не знам дали тоа го знаеш. Не сум знаела, интересен факт е. Значи има се некоја научив. поврзаност. Интересно, да. Стварно е тежок, тешка е професијава, ама јас толку сакам да се бавам со ова, имам толку планови, што кога ќе ме прашате како тешко е. Не дека не е. Секој ден е тешко и секој ден те боли нешто ново, те нога, те овој мускул, те рака, те грб. Ама стануваш и одиш на проба, не знам како да објаснам. Да, имало моменти, не можам ја више, не одам на работа, се откажам од балет, ќе работам во Стокомак, сум кажала тоа. Ќе работам во маркет. Сум го кажала тоа, кога веќе толку ме болеле нозете, колено, не знам, сум имала доста повреди. Многу пати си имам откажувано, ама не можам. Тоа, работа во маркет е значи алтернативата, сакаш да ми Да, кажеш, да, некако да, подсвесно да, си ја, така пошто си вика. ти треба стварно да пазиш што ќе посакуваш, пошто Тоа. дури на шар. Значи јас некојаш сеав на мајка и викам, мамо, јас ќе се вратам и ќе работам во Стокомак, не можам веќе. Ако не гледа некој Стокомак, значи Да. и ако има слободно место, не знам за која позиција, само може Да ми тоа. чуваат, пошто има моменти кога стварно, не. Многу пати си имам откажувано. Не дека сега јас нешто силната не сум помислила, многу било тешко. Има моменти кога стварно сум викала, па дали вреди ова се. И ќе го кажам денес, утре сваќам дека не. Вие немате она што како што разговараме, размислувам, вие немате инстант гратификација, значи немате некој да ви каже, вас ви кажува браво некој еднаш годишно или два пати годишно. Така е. Да, реално така е. Значи Така е. за трудот кој што денеска збориме, тие напорни тренинзи, целиот режим, сите работи од кои што можеш да се откажеш за да стигнеш до тоа браво, значи нема меѓу време кој да го валидира. Мислам луѓето кои што се околу тебе, да, значи секогаш, но да, точно. Нема кој ти каже браво од крајот на денот. Точно, и мојот педагог што беше во Перим исто ми се погоди така малце. Така беше човек што не фали многу, дури ако нешто е добро нема да ти каже. Тој ќе ми каже што не е добро, да ме мотивира. Мата доста ме мотивираше тоа, ама јас сум многу самокритична, значи кога се гледам на видеа, тоа е страшно. Мислам, не ни сакам да се гледам некојаш, стварно самокритична. Ама исто и педагогот многу ретко ми кажуваше дека нешто е добро и ќе каже на мајка, мама, ја не ни знам дали веќе сум на добар пат, дали сум добра, боле ќе си дојдам во Стокомак ќе работам. Денес ми кажа дека не било ова добро, не можам више. И ме боли ова, ме боли она. Ќе го кажам тоа, ама утре ден јас пак ќе станам, ќе соберам работите во театар. Мислам. Да, дури сме на темата болка, ти настапуваш подолг временски период со поголеми болки од вообичаените, односно болки кои што те носат до операција, која што ја изведуваш пред повеќе од месец дена. Значи тој мајндсет, таа болка е малце поинаква. Значи тоа е веќе некој друго ниво, не збориме за толеранција, не збориме за уморни мускули, туку збориме за оштетени лигаменти, збориме за раскавици и така натаму. Значи тоа се моменти кои што најпрво ги криеш, не ги споделуваш, значи ги држиш и тие за себе, мислејќи дека, не знам, можеби само од себе ќе се среди на некој начин, со уштедно чудо ќе се случи. Да. Но тоа е едно од чудата кои што не се случуваат и ти живееш и настапуваш со таа болка. Кога прв пат примети да кажеме дека нешто чудно се случува во коленото? Па јас имав повреда пред 6-7 години, ми избега чашката, ми се врати, па го излечив тоа, ама од тогаш ми почна проблемите со коленото. Се имаше период кога воопшто не ме болеше, кога си играв нормално. И еве сега пред 2-3 години кога почна веќе баш да играм сериозни улоги, со сериозни скокови и така натаму, почна да ми прави проблем. 2 години реално играв со болка јас, без на никој да кажам. Значи апчиња, инекции. Апчиња, инекции, да. Да, беше тешко и психички веќе многу тешко беше на крај. Ама работата е што јас толку сакав
уште улоги, ми нудеа премиери, нема време да застанам. Например, осеќав дека веќе премногу ме боли ногата, ама ќе ми даде нека нова улога, ајде уште оваа ќе изиграм и ќе кажам дека ми треба одмор и така 3 години веќе. Се случува ли момент да кажеме кај што осеќаш на самата представа опасност дека веќе дека постои сериозна шанса да не ја завршиш представата од болка? Имало моменти, нормално. Јас играв на кетонали, мислам на страшни апчиња и инекции без да кажувам на никој, за да можам да изиграм, плюс повредував и други делови од телото поради коленото, затоа што ја пазев ногата. Имав, мислам, ми се скрши коска на сцена и морав да изиграм до крај на представа со скршена коска. Какво коска? На стопалата ми се скрши коската баш на премиера Ремонда кога играв. И осетив прц. А имав уште цел чин за играње, викам. Супер. Со скршена стопала. Понатаму одиме, да. Ама ете, некако не знам, сцената викаат лечи. Сцената лечи некако, искачеш на сцена и не можам да кажам дека не осеќав. Осеќав, пак беше скршеница, ама си доиграв. Така да многу проблеми ми направи тоа колено. Почна да ме болат и други делови од телото, да кршам и други делови од телото. Ама јас се кјутам, па таман да речем не, застанувам, ќе ми дадат друга улога, па друга. И нема време да застанам, да одморам и да си средам. Одев по разни доктори, пробував разни терапии додека играв. Не знам, кинески, не знам, позитивни мисли пробував, молитви, ама се. Значи, буквално што може да замислите од физикални, се имам пробано и ништо не помогна. И кога на крај дојде моментот да јас откажам премиера, спремна, 2 недели пред. Која улога? Силвија, тоа ќе ми беше премиера, прекрасна представа. Ама кога дојде моментот јас да кажам не можам ниту тие 2 недели веќе да ги додржам, тоа беше алармантно. Тоа беше, сватив дека толку. И сите сватија. Чим Стефи кажа не можам. Операцијата ја правиш во специјална болница за балетски повреди во Москва. Да. Како изгледаше целиот процес и дали сега знаејќи од кога ја заврши операцијата би се одлучила да ја направиш порано можеби? Значи, морам да кажам, многу ме плаша, сите доктори ме плашеа со оваа операција. Имав 10 диагнози со коленото. Значи 10 доктори, 10 мислења, 10 диагнози. Оди баре си друга професија, нема шанси со колено веќе да играш, до ако ти ја направиме операцијата, можеби ќе можеш да одиш, нема да можеш да играш. Значи најстрашните сценарија и си викам па ќе пробам прво сепак операција на крај. Сите ме плашеа дека некој доктор ми вика јас не се нафаќам операција да ти правам со ова колено. Подобро тргни си се, работи си нешто друго и така. Да, мислам ептен бев исплашен и затоа не се не решавав на операција. Кога отидов во Москва, таа болница е специјализирана за спортски балетски повреди. Одам кај докторот, ми ја гледа магнетната резонанса, ме проверува и ми вика ова ќе го решиме, за 3 месеци ќе можеш да си почнеш без никаква дилема. И со мајка ми викаме, готово, правам. Затоа што повеќе не можев да издржам. Ме болеше и водење, и во седење, во се ме боле, секако, и во спиење. И кога видов дека докторот баш некако беше така, без некоја дилема, ми реков дека ќе ја направам тука, затоа што сватив со какви професионалци ќе имам работа таму. Кога докторот почна да ми збори со балетски термини почна да ми кажува, значи кога те боли коленото, почна на балетски јазик да ми зборува. Јас сваќам дека сум на право место и дека тука треба да правам и крај. Така да можеби требаше порано и докторот ми кажа тоа, ако дојдеше порано може ќе беше подобро, ама пак ќе кажам, може така требало да биде. Сум требала низ ова да поминам, сум требала нешто да научам од ова и научив многу, дека треба да внимавам на своето здравје, дека здравјето е прво. Дека никој нема ти каже фала и да се кршиш и да трпиш болки, дека здравјето е на прво место. Добро, да, но ти си изгледа
еден од оние луѓе кои што сакаат да учат на своји грешки. Значи Да. мислам дека стварно сакаш, значи мораш да го направиш тоа. Да. Дали било со исхраната, гладот, значи можело да не пројдеш низ тоа. Ако си Можело. слушала, Можело. ќе си Да. прошла полесно. Ова било исто, значи Може. да си послушала порано можеби, ама Да. мораш да пројдеш и најверојатно не мораш, туку најверојатно сите ние на некаков таков начин функционираме, ретки се тие кои што да, окей, ќе послушам, но па тие луѓе прифаќаат многу повеќе други сугестии, па тоа им создава други проблеми, така Да. да никогаш не е идеално, едноставно таа ситуација во која што се наоѓаш, тоа е се што имаш и тоа е исправниот начин секогаш. Да. А што се случи со стапалото? Ништо, тоа ми помина последен месец. Тоа беше резултат затоа што го десната нога, десното колено го пазев и левото стопало изгледа премногу тежина, премногу. Да, ми интересира зашто стапалата се да кажеме, мислам, од страна тоа изгледа како најболната точка на контакт со вака од страна човек кој ќе гледа. Затоа што стоите на прсти буквално. Значи тоа ние луѓето не сме направени ни да бидеме лебеди, ни да бидеме нешто друго. Значи направени сме луѓе да газиме цврсто на цело стапало. Јасно. Изгледа премногу болно од страна. Значи колку е тешко човек да стои на прсти толку време и во такво некое движење. Да, во балетот се е скроз неприродно. Мислам, сите позиции, сите движења се скроз неприродни. Тоа е, ама едноставно тоа е навика. Стоењето на прсти, да, на вас од страна изгледа нешто вау, претешко. Не е така. Не е така. Еве, сам повеќе од 10 години играм на шпиц патеки, веќе е навика, веќе сум си како во папучки за по дома. Нели е Мислам- точно она што викаат дека се митови, ќе ми потврдиш дали е точно или не, дека од големото стоење, да кажеме, на прсти, дека се деформира стапалото на кај балерините. Да, мене ми е деформирано. Дека уствари прстите се набиваат од Се набива, да, расте коска од страна затоа што се свиткани вака прстите. Да, ние сме цели деформирани реално, затоа што балетот си е таков, ама ние сме си навикнати да живееме со тоа. Да, плускавци има, да, растат коски од секаде. Како коски од секаде? Звучи вака страшно. Не е да толку, не. Ама пак ќе кажам, мора да ја сакаш професија, иначе ако не ја сакаш доволно, кој ќе го трпи? Апсолутно не доволно, туку на ненормално ниво. На ненормално ниво. Ова е љубов. Ако постои љубов на прв поглед, тоа таа треба да биде, мислам дека. Да, така е. Али што се случува со, мислам, кога ќе најдеш ваков некој повик, да кажеме, како што ти го имаш најдено, да те конзумира 100%. Значи, ја мислам дека стварно е нешто што те конзумира 100%. Колку Да. остава простор за било што друго. Значи, тебе треба и други работи да се случуваат во животот, претпоставувам. Значи, окей, балетот на пријатели, партнери и така натаму. Значи, Да. Па што се случува мислам, колку имаат простор, колку имаат шанса тие луѓе да допрат до тебе? Па немаат баш. Немаат баш затоа што значи за да успееш во оваа професија, пак ќе кажам, дисциплина, работа, нема многу искачање, нема многу време за седење до касно затоа што са балети, пак имаш проба, пак имаш вежби, нема време за опуштање многу. Јас до сега сум била многу и уште сум, многу сум фокусирана да успеам во оваа работа. Чекам, нели успеа? Па имам уште. Ка- Ова не е стоп, како не. Значи, не. веќе така почнавме на почеток. Значи, првата македонка која што се приклучила на Болшој театарот, најуспешната македонска балерина од историјата до сега. Значи, за каков успех се уште збориме? Па јас имам уште многу планови. Јас не застанувам тука. Прво имам улоги што сакам да ги изиграм, уште доста, што ми се на листа. Имам јас изиграно доста, ама имам уште доста што сакам да ги изиграм. И главната цел да станам прима балерина на Болшој театар во Москва. Како ќе стигнам иначе? Тоа ми е главниот сон. Уште не сум стигнала до таму реално. Одам натаму. Имаш некој таймлайн кога тоа треба да се случи? Сега Мислам, се надам побрзо. Да, можеби да не го урочиме, да не збориме пред време. Да, па се надевам, еве додека сум млада сега, овие за 2-3 години се надевам дека ќе биде. Не знам, не си поставувам сега до тогаш треба јас да стигнам до таму. Ама јас си работам со таа мисла во глави, ќе се отвори пат како и да се што ми се отвара, сигурно сум. Така да, планови имам, не сум застанала уште.
Па не, ама не ми одговори на Да, прашањето. за што да Значи, одговорам, не знам. значи М, како може да има ли простор за други луѓе? Значи до кога ќе биде само балет? Па вака, Мислам, досега окей, викаш до не успеам, но не, ја разбирам, го разбирам прашањето. Сите ме прашуваат тоа. Треба да дадам простор, не дека треба да не. дадеш. Не, треба да дадам. Сите ме прашуваат. А, мислам дека сега станувам свесна дека да, балетот е еден многу битен дел од мојот живот, ама не е единствен, дека морам да имам и нели свој приватен живот и пријатели и нели други работи. А сега за сега бев фокусирана само на балетот, ама реално овој живот ме научи дека балетот исто треба да ми е битен, но да дадам шанса и на други работи нормално. И да работам, ама и да си имам свој приватен живот. До сега го немав. Одговорот е тој. Немам ни некој голем круг на пријатели, имам неколку што ми се верни и толку, затоа што реално по цел ден сум во сала, по цел ден нешто вежбам и немам време за излегување, немам време за запознавање, ама стварно ветувам, си ветив на себе дека ќе си дадам време за излегување и за запознавање, затоа што и тоа е потребно. Каква е динамиката во салата, на пример, дали во еден ансамбл, во еден театар, во една група на луѓе, да кажеме, кои што се бави со балет, дали колешки, не знам во каква функција или како се нарекувате меѓу себе, но вие сте, Колешки. да, група на луѓе кои што проаѓате низ многу тешки моменти заедно. Колку се ствара тука пријателство, да кажеме. Затоа што уште еден од стереотипите е дека балерините се многу конкурентни меѓу себе и дека има некој тип на нездраво ривалство или нездрава конкуренција меѓу нив. Не, во руските театри Посебно со прима балерината. не би кажала дека е нездрава, напротив, здрава конкуренција има во театрите во Русија, зборувам, сите се добри, мислам еве меѓу примите нема некои нездрави или конкуренции, љубомори, некои страшни. Не, да, надпревари меѓу нас, како сега, да, здрава конкуренција, сакаме да бидеме подобри едни од други, нели? Тоа е нормално, тоа е се здраво, ама дека има некој љубомори или дека има нешто како во филмот Black Swan, не, мислам не е така, бари во театарот и јас каде што сум работела. Сега дека сите се најверни, најдобри другарки, не. Јас реално не се дружев со никој од театарот, некако јас си го сватив тоа како си одам на работа, си имам вежби, си имам проби, си одам дома. Некако не сакав многу да се мешам со другите. Дали енергетски не ми одговара, дали не знам, можеби чувствував некоја тензија. Пак јас дојдов, само што дојдов одма ми дадоа главни улоги, не ни застана во ансамбл, па веднаш кој девојчево, зашто вака така. Мислам супер ме прифати и се, ама некако не чувствував дека треба да се здружам со некој толку така блиско. Така да си одев, си работев, си вежбав и си одев дома. Се си има нормално балерини што се дружат, нели си имаше круг на пријатели, во групи си беа повеќето. Јас не бев во тие групи. Јас си вежбав и си одев дома. За добро или за лошо, не знам, значи не знам колку е добро во таа ситуација, ти си најверојатно една од ретките кој што многу добро се носи со тој стрес, односно воопшто не го перцепира, можеби воопшто не ни размислуваш во таа насока, но на многу од балерините сигурно им влијае, значи целиот тој притисок, големата шанса за неуспех, значи таму има огромен процент да не успееш и тоа не по твоја вина, едноставно Да. што викаш, можеби дел од структурата на телото нема да одговара. Ти ќе даеш се од себе, ќе даеш и 500%, но ако не ти е доволно округла главата или доволно долг вратот за улогата или така натаму, значи Да. тоа се тоа е најверојатно најтешкиот дел да човек го прифати едноставно кога не по своја вина не може да го оствари својот сон, да кажем. И сега кај тебе да кажеме кај тебе се прави совршена комбинација на сите фактори. Значи на структура на тело, на посветеност, на one in a million. Значи мислам дека стварно се многу ретки таквите случаи и стварно можам да го разберам моментот зошто си толку фокусирана на тоа. Мислам дека ја сваќаш уникатноста на позицијата во која што се наоѓаш. Да, и јас сум борец реално, јас сакам да се борам. Например, имала моменти кога ќе ми кажат
И по оваа улога може да ти ја дадеме, а може да не е за тебе. Например, еве ќе ја вежбате 3-4 девојчиња, пробај, ама може нема да е за тебе емотивно и така натаму. Јас ќе направам се да покажам дека е за мене. Значи јас ќе се изборам напред или не знам. И во школа исто цело време сакав да се изборам, да се докажам дека и јас треба да го изиграм ова, дека јас сум за оваа улога, дека јас треба напред да застанам. А, борец сум. Се борам цел живот и сакам да се докажам дека заслужувам. Сакам да ја спомнам мајка ти во целата приказна, затоа што според мене ние употребуваме една фраза многу многу популарна кај нас тука, ама секогаш во негативна смисла, викаме децата се огледало на родителите и тоа секогаш го кажуваме кога нешто лошо мислиме. Ја ќе го кажам у позитивна смисла, затоа што и така е, значи тоа е така и кога е позитивно и кога е негативно, секогаш децата се огледало на родителите. Да. Која е според тебе улогата, значи во целиот период, која е жртвата според тебе од оваа, да кажеме, точка на зрелост која што имаш сега, што таа жена требало да ја направи за тебе, за да стигнеш тука кај што си сега? Мислам, како што растеш, најверојатно ги длабоко ги сваќаш сите моменти. Секако. Па јас секогаш викам ја не знам како она тоа го има направено. Не знам, стварно. Она е исто борец, јас сум на неа, она е страшен борец. Значи, толку беше невозможно јас да стигнам до тука, значи со тоа каде бевме во оваа малечка државичка, без никакви финансии, мајка ми беше со премала плата. Значи, стварно беше невозможно. Имавме само двете желба, желба и верба, некако. Мајка ми се направи. Се, значи и баба ми исто со спонзорства, со бркање, со трчање, со кредити, мајка ми не знам како е било. Не знам како е било кога сум била помала, не сум разбирала толку, сега сваќам. Не знам, значи не можам, она треба да дојде да каже. Значи да каже како она тоа се го направила. Не знам. И пак сум имала преубаво детство, прекрасно детство. Се сум имала, сакам да кажам, ништо не ми фалело, а ни било многу тешко, имало многу тешки периоди. Ама мене ништо не ми фалело и плюс ми се исполни желбата, што стварно беше скоро невозможно да се исполни. Да, мислам дека тоа е кога мислам, знаеш кај ја гледам јас убавината во целото тоа, значи затоа што знам многу луѓе, да кажеме, кои што се посветени на своите деца и они се спремни да дадат све. Но најголем дел од тие луѓе не се реални со своите деца. Значи они сакаат, да кажеме, не можат да ја препознаат вистинската состојба или квалитет на детето, мислам дека. Затоа што секој родител сака да успее своето дете, не постои таков родител. И са тој под секоја цена, да кажеме, ќе направи све што може, под цена да го бутне напред или да му даде некоја предност во однос на другите за да успее. Но кај тебе мислам дека твојот случај е многу различен, затоа што ако да кажеме мајка ти проценила дека немаш талент, кој што ти во тој момент не можеш најјасно да видиш, ти можеш да сакаш колку што сакаш, например, ама ако се гледа дека немаш пропорција, дека немаш килажа, дека немаш едноставно структура на балерина, тоа или никој тешко ти е да ги ствараш навиките, значи ќе ти каже, знаеш што, абе ја те сакам најмногу на цел свет. Ама не си за ова, да. Види нешто друго, разбираш, нешто поинтелектуално со помалку движење. Точно. Не, мајка ми е многу реална. Она е реална и јас сватив дека она сериозно верува во мене и сватила дека јас сум за оваа професија. Затоа ми се многу стана и викам да не е случајно ти мислиш дека толку ли е добра, стварно ли толку вреди оваа борба, за толку ли е добра сега? И мајка ми објаснува да, значи детево има нешто посебно, вреди и вреди да се борам за ова. Така да, она беше сигурна и е сигурна дека ќе успеам. Ето таму. Кој што сакам. Во однос на еднината, значи ти престои период на рехабилитација, веќе си колку си, месец дена си веќе во рехабилитација? Па месец и пол, да, прилика. Месец и пол, значи колку е предвидениот период? Па вака, операцијата ми беше на 16 јануари, пред месец и пол, прилика.
пред 1-2 недели се вратив од рехабилитација, исто ја правев во Москва таа болница, се помина супер, по 10 терапии дневно имав, вежби, физикална и така натаму, супер си поминав. Преубаво ми беше таму реално. Мислам, ќе кажам, болницата е државна болница е во Москва, ама ако некој ми кажеше дека аз нема да сакам да си одам од болницата, значи ќе си знасме. Деве што толку. Значи толку такви професионалци работат таму, од сестри до доктори, до значи сите хигиеничарките, до тие што носеа храна, што готвеа. Сите мислам дека Ти си запрепастена што секој си работеше својата работа, да, ствари јас сум таму. запрепастена што сите беа расположени. Да, што Што може да н- биде хигиеничарка, а да не го Да, мрази светот. така е. Или тебе што си се Да, повредила. да, што Па не, она не сум мора се да ќе чисти скрива после што тебе. сум тука, да, да, Да. да. Значи толку беа сите насмеани, мислиш дека умилената работа си ја работат секој ден. Добро утро, храна, знаеш, секој ден позитивни, насмеани, толку ми беше убаво. Некако не знам. Многу убаво ми беше. Речеш да му е мерак на човек да се повреди. Да му е буквално. мерак, значи, да, е баш убаво, стварно. Од храна до готвено, до домашно, однос, се. Чисто. Јас цело време ќе го кажам ова. После операција, 5 дена одев босан из болница, затоа што не можев да носам кондори, патеки, ништо. Дома ги измив нозете, ми беа чисти. Значи, никаква прелјавшина. 5 дена одев боса од државна болница. Чисти. Значи, сјаја тоа доле, не знам. То невидено нешто. Значи, таков ред, таква организација, тоа е нешто невидено. Јас сум изненадена. И сега за месец дена одам пак, односно за 20 дена одам пак, да уште некоја терапија да направам, да завршам. Значи Едва тоа чекам. не може да се децентрализира тука ни на најмала ни на најмала, да кажеме, физикална терапија или што и да треба да примиш, мора да отидеш до таму. Значи нема нешто До што таму. нашава медицина тука може да ти помогне да не одиш, например, не знам, 5000 километри. Па сега може тука, ама јас многу верувам таму. Таму сум сигурна дека ги имаат најврвните препарати. Сега ќе ми стават хилурон во коленото да ми го нахранат малце, да ми ја нахранат трскавицата и докторот ми каже да дојдеш тука кај мене обавезно, затоа што јас имам многу добар препарат и му верувам, затоа и одам. Иначе не дека не може тука да ми стават. Ама повеќе верувам на руските доктори. Имаш ли да кажеме некој таймлайн за до крајот на годинава? Што е она што треба да се случи, кај треба да се најдеш? Па, за да почнам јас со балет, можам да почнам со балет за 2 месеца, ми рече докторот. 2 месеца ќе треба уште малце да ја чувам ногата. Добро, да кажеме пола година ќе се рехабилитираш. Да, и јас втората. планирам од септември да си почнам нова сезона во некој друг театар. Имаш некоја желба или некоја Па најава? имам желба, ама нема да најавам уште. Да. Кога ќе има тоа е. нешто ново, обавезно ќе кажам. Ама од септември, мислам, со Пермскиот театар завршив. И од септември планирам да си почнам нова глава во животот на некое друго место. Ја претпоставувам дека тоа ќе биде, еве, поправи ме ако грешам, значи тоа ќе биде чекор напред, нема да биде чекор Само назад. напред, Значи, да, само напред, да. толку можам да кажам. Бев фасциниран од се надевам дека ќе бидеш на некое место кај што, затоа што сега те запознаваме, да кажеме. Значи веќе многу луѓе се идентификуваат со твојата приказна, се запознаваат со твојот пат. И луѓе можат да се поистоветат, да кажеме, со искрена вистинска приказна која што има тежина во неа и со тоа има вредност. Значи колку и да е тоа за нас, да кажеме, дека нов момент, да се радуваме на тој успех, значи мислам дека се ствара полека некоја таква култура и луѓето стварно можат да се израдуваат. Се надам дека ќе бидеш на некое место кај што ќе може да те следиме и да се радуваме на твоите успеси, не на колекција на успеси еднаш во 10 години, туку Да. на после самиот успех од кога ќе се случи. Например, ако е премиерата во октомври, да можам да ја гледам во октомври, да знам дека е во октомври, да се израдувам во октомври. Па добре што имаме социјални мрежи, јас се си постирам таму, известувам за се таму, сите вести се таму. Новости за мене. Сите линкови од социјални мрежи ќе ги ставиме во описот од видеото, ќе можат луѓето да те заследат, се надевам уште повеќе и да продолжат и даваат поддршка, да бидеме малце по искрени,
повеќе поврзани да кажеме со твоето, затоа што да, ти се представуваш себе си, но представуваш и цела една нација, значи ние секогаш сакаме да кажеме дека Стефи е првата македонска балерина и дека тоа македонска сегде сакаме да го додаеме, а не сме придонеле на никаков начин за да тоа стои таму. Па се надевам дека луѓето барем ќе можат со својата благодарност да го заслужат тој епитет, за ние да се фалиме дека првата македонска балерина била на таа премиера и сме ја гледали така натаму. Значи сите линкови ќе ги ставиме во описот од видеото. За крај имаме мал поклон од нашиот партнер на подкастот Buchan.mk, тоа се специјализирани чорапи за тренинг. За сите видови на тренинзи, освен за балет. Значи за балет се уште немаме модел на чорапи, се надевам дека волнени се ови супер таман за балет ова, за да ми се топли нозете. За се топли нозете, значи они гледам дека поразмислија малце во селекцијата на чорапи и дека имаат некое познавање. Buchan, секоја чест, значи идеално, стварно. Да, учете уште малце за балетот, може ќе извадите некои специјални за на сцена понатаму. Но на тебе фала ти за денеска, ужива во разговорот и те очекувам во некоја наредна прилика. Фала многу, благодарам на поканата, стварно беше супер.